Čorbađo, čorbađo, razbudi se, arivni si. O, makine bre, do makine bre, kako možeš ovo da mi go napraviš? Ostavi me, ma, čovek na rat, od tebe ne može ni da se obesi. A bre, kaj si trgnao? Kaj sakam tamo, kje odam? Ajde. A bre, što zvoruvaš? Kje odam? Kaj si trgnao? Kaj sakam tamo, kje odam? Slušaj, nemoj da si se obesil, oti da znaš site koski jedna po jedna ima da ti ga iskršam. A ti što stojiš? Ajde, ajde, brgu, trčaj po nego, gde li gledaš se, jaže to stamina. Ajde, zašto te plaća me. Čorbađio, zašto mi Čorbađio? Kade otide, Čorbađio? Čorbađi Boško, kade otide? Oh, vre, Čorbađi. Stojanko. Dobro utro, Stojanke. Dobro utro. Što baraš ti vaka, navaka? Za doma neko je drv se da soberam u šumove. Ti što si kako zbunete da ne baraš nikogo? Lele, čorbađijata, čorbađijata go baram da ne go vide nekade. Čorbađi Boško? Da, da. Da, se ga odeš kon šumata. E, polajci. Da, no da odakne, Stojanke. Ah, Stojanke. Što baraš tu kaj, star prijatelj? Ja ste gledam kako da si živ, bre, bebe. Odam napomina moje to. Ete, nikako da si prostam za ono što mu se sluči na moje to semestvo, poradi toa zvono. A gledam i ti si trnal po toj paco, to jaže. Dori ni smrta nema milost kod mene. Sekoja noć me izmačuva vo soništata ženata koja zvoneše s ova zvono. Знаеш добро која е таа жена. Ја заборави клетвата? Не. Не, ама помина многу време и јас мислам дека се се заборавил. Јас сега ќе задзвонам. Па кого сака, нека го прифати клетвата, само јас да се ослободам. Знаеш колку е тоа опасно. А не сакам, не сакам моето семејство да ја прифати клетвата, ниту пак сакам да знае за тоа. И оваа дзвона, кај да го фрлам, тоа пак го наоѓа патот кон мене. Да, сега ќе задзвонам, а после ќе го фрлам. Джибошка, чорба джибошка. Стојанке, Стојанке, што бараш ти овде, Стојанке? Што? Јас оглувам! Не слушам ништо, мајчице! О, господи, господи Боже! Господи Боже! Не смееш се ова да се случи, Бошко! Главата! Пукне главата! Клетвата сега ја наследи таа. Таа ќе остане глува за секогаш. Бошко, знаеш што треба да направиш. Абре, Стојанке, абре, дете. Кој дјавол те натера да тргнеш по мене? Слушај, Рамо Боско. Еј, ај, остави ме на мир. Доволно маки имаме, што мораме тебе да те пазиме за тоа јажето. Ти реков, остави ме. Ти, ако сакаш да заминеш на оној свет, и да заминеш, веќе така да ти кажам, ама Стојанка, глува нема да ја оставиш. Аман, бре, човеку, аман, мислев дека го далди са тоа ток-ток клетот звоно. Какво далдисување, бе, Миро, какво далдисување? Колку пати ќе го фрлам, тоа пак ќе најде пат да дојде до мене. Сега го фрли во шумата и три дена ќе ни треба да го најдеме. Ај! И сега знаеш и самиот бре Бошко дека тој што ќе затропа на звоното може да ја симне клетвата од себе и повторно да слуша, да почне да слуша, а клетвата да ја префрли на друг. А Стојанка што ќе остане да се превртува во болки? Веле, Бог да го прости. Пред да почине ми кажа дека може би може и да се најде некој друг начин. Епа, ајде? Ајде, не седи, не ден губи, ајде да тргнуваме, да го најдеме начинот. Ајде.
Ajde. Ajde. Prvi. Најди го дзвоното. Кој го рече тоа? Има ли некој? Следи го звукот на мојот глас. Ова било јаве. Гласу, помогни ми да го вратам слугот, те молам. Полека, ве! Ето го викај! Полека! Што? Чиче, пусти ме, демо! Немам пари! Немам пари! Немат ни моите да ти дадат откуп за мене, демо! Зошто? Што сакаш од мене? Кажи, ајде, чиче! Полека, ве! Полека, како чичко, ме, чички! На очи! Чиче! Погледи што сум направил денеска, ме! Погледи што сум направил! Ха, види! Пистол ми фаја, бе! Абе ти знаеш кај без мојот фудлар тоа! Шо ти молеле, а? И да знаеш, погледи, види ги, а? Види што е ова? Што е ова, бе? Я 300 работи имам земено. А ова, момче, ова не го украдов, а ми го надев тамо во шумат. Аха, го најде! И тоа е украдено, бре! И тоа си го украл од некого, сигурно! Абе, ти не противречиш, бе! Абе, те же кој тудрам, има модрица да направам! Абе, како модр папнижи ќе да направам! Што се плашиш, а? Господе, па јас уште ништо не слушам. Гласу, каде си? Барем ти нешто проговори, те молам. Зошто ништо не зборуваш? Мораш да засвириш со дзвоното, Стојанке. Така сите клетви ќе бидат прекршени. Клетви? Какви клетви? Клетвата на твојот татко. Ама јас мојот татко не го познавам. Момчето ќе ти помогне. Ајде, бе, тргај. Тргај. Ајде, тука ми се влечи тука кола, кој. Ами, тук. Ајде, мрди, бе! Сега мој, лошо ми. Шо преш, бе? Не може, бе. Абе, тргај на веднаш, ме се преправаш тука, бе. Стопот сум така да ми се преправаш. Малко здив да земам, бре. Здив, бе? Абе, сум ти рекол да не се разправаш со мене. Ајде, тргај пред мене. Абе, тргај кој ти милам, бе! Абе, што преш? Момче! Мајката, ама ја не сум знал да кој... дека имам ваква сила голема. Момче, ајде, ајде, тако ми се преправи, бе. Стани, слуши. Стани, ајде. А ти си мислиш, че си играш играчки со мене? Не, бе, момче, бе. Јас се останам овде додека да се освежи с ти, бе. Е, вака ќе седам цело време. Дека не се остесиш, нема да стане. Ај сега да видиме кој може повеќе. Момче, абе стани. Мислиш, на грбчета носам јас тебе. Не бе, машко бе, не бе. Се чекам овде, дека не се остесиш. Само штета ни донесе, тоа дзвоно. Еј, доста, ајде сега, не е време за расправи. Ајде. Доста. Лесно ти е тебе да речеш доста, а јас? Пуста мајка. Ме прашуваш ли ти мене како ми е 20 години да се преправам дека кирка ми е слуга?
А само штета имаме од тоа звоно. Не сакам истото да и се случи и на ќерка ми. Не сакам. Проклет да е денот кога затропа на тоа звоно. И да знаеш дека е проклет. Духот на таа жена е заробен во звоното. И секоја ноќ ми доаѓа во соништата и ме измачува. Ама сега веќе е готово. Со ова крстена водичка, да, се верува дека ако на глувиот му ги премачкаш ушите, дека ќе прослуша. Да. Вистина. Ей, погледни. Што е тоа? Стојанке! Стојанке, дојди ваму! Стојанке? Стој, абе, што бара таа овде? Ох, и да и речев да остане дома, да не ке ме послушаше. Стојанке! Не викај, глува е, нели? Хајде да поитаме. Хајде. Стојанке! Стојанке! Ајде, момче, ти ќе си играш играчки со мене. Колку сум претрала е вакви како тебе. Шо чудо е ова? Е, момче, ти реков јас. Ти играчка не имаш. Шо мислиш дека јас ќе те носам на раменици, бе? Абе, ти знаеш дека јас, кога седам на ваква, почва после имам мака. Шо ти е, бе? Пусти ме! Шо? Пусти ме! Момче, бе! Бабе! Стана, бе, наш, бе! Полека, моле, полека, е, застани, бори, застани. Абе, ти знаш дека си и на трилот има моќ, а? Од рамија не иде да крадеш. Слушай, моме, слушай. Ајде, полека, сега спуште го звонецот, ако сакаш главата да ти стои на раменици. Пусти го, мори, кога ти, а? Абе, пусти го, кога ти, а? Не, бе, пусти го, човеку! Стој! Остави ја, та, не може да те слуша, човеку. Што? Не може да ме слуша, а? Да. Не може да ме слуша, а? Слушайте. Ако сакате да остане жива, ќе ми платите 100 гроша. 100 гроша? Па немаме толку пари при нас. Аман, човеку, смилувај се. Реков 100 гроша, нику, ќе влете главата да знаете. Стој! Стој! Ти заврши да знаеш што се тоа. Но мораш да побрзаш. Мораш да го спасиш. Тој е момчето, засвири. Ај, што е ова? Види, звонео какво музику ма испушта. Зашто ги затвртите уши, да? Многу е исцрпен кутриот. Мора да му помогнеме. Мора да му помогнеме. Ајде. Ајде да го однесеме кај нас дома за да закрепне. Чорбаџиге, ти зборно ја слушна? Можеш да ме викаш мајко. А мене? Мене можеш да ме викаш татко. Ајде. Ајде да побрзаме дома. Ајде. Ајде да побрзаме дома. Да го однесеме за да закрепне кај нас. Ајде дома се ке ти раскажам. Ајде. А што ќе правиме со Рамијава? Со Рамијата? Ој, може би не е арен човек, ама никого не можам да оставам со такви болки. Денеска решив да расчистам со клетвите. Да, еве ќе му оставам ова, па кога ќе дојде при себе, тој ќе знае што треба да прави. Ајде, ајде да појдеме дома. Ајде, сите. Ајде, ќерка. Ајде, ајде. Ајде, ќерка. Е, тоа звоно е магично. И кој првпат ќе го слушне, ќе оглуе. Да, а за да може повторно да слуша, мора и самиот да задзвони со него. Какви работи се изнаслушав, а доскоро пак не можев ни да слушам. А вие од каде го најдовте тоа звоно? Ех, ќерко, татко ти, кога беше млад и пргав, заедно со својот другар Веле го украдува тоа звоно од една жена, Вера. Ах, таа ги спобркала, арно, ама се сопнала и паднала на еден камен. Во последните зборови ги проколнала и нив, и звоното. Не сакавме никого да повредиме. Кутрата жена остави бебе без мајка, а потоа селаните го обвинија Веле, а неговото семејство оглуве, кутриот не можеше да додржи и се обеси. Бог да го прости. Жално. А ти, татко, затоа ли сакаше да се обесиш? Затоа ли не ми кажавте дека сте ми родители? Прости ми, Крко. Душева ми се стега заради тоа.
Веле, на неговиот последен ден ми го даде звоното и ме советуваше да бегам од тоа село. Тогаш веќе се милувавме со Бошка. И тој реши. Ме зеде бегалка и дојдовме овде во ова село под други имиња и не се завртевме повеќе назад. Додека те израснавме, а ти се не прашуваше, ние ти велевме дека твоите родители биле добри, среќни луѓе, само да не се метнеш на нас. Оваа вистина ме радува најмногу од се, а ја знам дека вие сте добри родители и ве сакам такви какви што сте. Така, Крко. Јас со години се обидував да го подметнам зоното, да го дадам, а како и ќе го дадев некаде, тоа повторно пак ми се враќаше назад. Изгледа дека духот на вера е заробен во тоа зоно. Сега само се грижам, што ли стана со незиното дете? Дали е живо, дали е здраво, дали... Е, овде јас можам да ви одговорам на тоа. Можам да ви кажам дека е здрав и жив. Ти? Прости ми, синко. Прости ми. Во ред, Чорбаджи. Жално е што, ете, мајка ми рано заминала, а јас бев многу мал за сето тоа да го разберам. А и згора на се, не си јас опнал ти намерно така требало да биде. Ете, гледаш. Ти велев јас, а ти цели 20 години се грижеше. Штом ги откривме сите вистини, јас сакам уште едно да ви кажам. Стојанке, јас тебе уште одамна те милувам. Уште како малечки се бркавме по сокаците. Ако сакаат чорбадживе, сакам да ми станеш моја невеста. Имате наш благослов. Ете, гледаш како Господ сака да ги врзе работите. Да сте живи и здрави, деца. Да сте живи и здрави. Е, сега јас морам да одам. Имам да завршам уште една работа. Ке се вратам до предвечер. Ајде. Кај тргна човеку? Ова ти припаѓа тебе. Не се сетив сиве овие години да дојдам и да ти се извинам. Верувам дека го гледаш син ти од озгора како се весели со керка ми. Ти ветувам дека ќе ги чувам до последен здив. Колку и да се страшни ноќните мори кои ми се јавуваат. Се соочи со вистината, пријателе, и сега си конечно слободен.